27 јули 2018 година. Сината боја покажува дека ќе има врнежи, меѓутоа не многу силни врнежи, а додека зеленкастата, жолтата и онаа потемна црвенушкава боја, некаде и виолетова боја, покажува каде ќе има поизразено нестабилно време, некаде и град, засилен ветер и поројни врнежи. Значи, околу Беровскиот регион, значи источниот дел од Република Македонија, потоа југоисточниот дел од Република Македонија, Струмичкиот регион, еве овдека се гледа, значи Беровскиот регион, темни бои, Струмичкиот регион, југоистокот, потоа поизразено нестабилно околу Скопска Црна Гора, Солунска глава, Тиквешијата, Прилепскиот, Битолскиот регион. Температурите до 32 степени. Метео Велес. Да, токму така. Метео Велес е на Фејсбук. Лајкнете на Метео Велес. Посети го. Претплати се. YouTube канал Метео Велес. Сѐ за и околу временската состојба. Метео Велес. Метео Велес.